Академик професор доктор Франтишек Вацлав Мареш е еден од најистакнатите слависти на нашето време. Тој е редовен професор по словенска филологија на Виенскиот универзитет во Австрија. Професорот Мареш е изворено даровит и плоден научник кој зад себе има 4 децении творечка дејност и една мала библиотека од научни трудови. Автор е на 300 научни статии и на неколку книги. Тој е член на Австриската академија на науките и уметностите и на Македонската академија на науките и уметностите од Скопје. Од 1974 година е претседател на Меѓународната комисија за старословенскиот речник при Меѓународниот славистички комитет. Како славист, посебен интерес пројавува кон компаративната граматика на словенските јазици, а во тој контекст и кон македонскиот јазик. Професорот Франтишек Мареш е полиглот, ги говори сите словенски јазици, знае да говори старословенски, а пишува и песни на латински јазик. За почетните контакти на професорот Мареш со македонскиот јазик ќе говори академикот професорот Божидар Видоевски. Името Франтишек Мареш е широко познато во славистичката наука и се наоѓа во предниот ред на светската лингвистика. Во 1979 година професорот Мареш е избран за странски член на Македонската академија на науките и уметностите. Рецензијата што му е предложена на претседателството на академијата по тој повод завршува со следнава констатација. Во лицето на професорот доктор Франтишек Вацлав Мареш се продолжува достојно славната традиција на чешката славистичка наука, утемелена од Јозеф Добровски. Во негово лице и светската славистика има крупен представник, бележан не само со извонреден талент на научник, ами и со квалитетите на роден хуманист. Мареш е непосреден ученик на познатите чешки слависти Богуслав Хавранек, Јозеф Курц и Антонин Фринта, сите тројца докажани пријатели на југословенските народи и нивната култура. И тоа доволно зборува за неговиот интерес за македонскиот јазик и за нашата култура. Професорот Фринта прв во светот по завршувањето на Втората светска војна го воведе македонскиот јазик во универзитетската настава и еден меѓу првите слушачи на курсот по македонски јазик на Пражкиот универзитет бил и студентот Мареш. Како професор на универзитетот во Виена, Мареш се јавува и како продолжувач на традицијата на виенската славистика. Тој денеска со успех го континуира делото на Јагиќа и на Јагиќевиот ученик Ватрослав Облак, кој кон крајот на минатиот век преку капиталната монографија Македонски студии ја одбрани и ја зацврсти македонската теорија за татковината на најстарата словенска писменост. Контактите на професорот Франтишек Мареш со нашата земја, односно со Институтот за македонски јазик во Скопје, со Семинарот за македонски јазик, литература и култура од Охрид, со Македонската академија на науките и уметностите, траат повеќе од 2 децении. Кога и зошто се определил да го проучува македонскиот јазик, ќе говори самиот. Тежиштата на мојата славистичка работа се
sporedbenata slovenská lingvistika i staroslovenská filológia. So makedonský jazyk se zapoznav vete vo mojite studentski vremena. Na Karloviot univerzitet vo Praga. Vo mojite komparativističke raboty dosledno gi zemam predvid makedonskite pojavi kako integralen i mnogo važen del na slovensko-to jazyčno podračje. To važi, na primer, za monografijata diachronata fonologija na slovenskite jazyci, kako statija češki, kako knjiga angliski i dvapati germanski. To važi za mnogobrojnite statiji po oddelni problemi na glasovni sistem, za studijite po gramatičkata struktura, oblicite na imenkite, na pridavkite, na zajemkite, na glagolite i na kategorijata na opredeleноста i oduševenosta vo slovenskite jazyci. To važi i za etimološki statiji, na primer za slovenskite nazivi na pticite i na metalite. Predloživ nova naučna klasifikacija na slovensko-to jazyčno podračje, podelba vo kojašto, mislim, tokmu makedonski jazyk, nadležno i po organski se smestuva. Koga se ostvari 1974. godina, sekoj godišnata naučna diskusija vo ramkite na Ohridski seminar za makedonski jazyk, literatura i kultura, se koncentrirav i na čisto makedonističkata problematika. Se obidov, da go objasnam, historičeski razvoj na glasovni sistem na makedonski jazyk, vo njegovi književen vid i vo njegovite dijalekti. Pojdovni sistem dobro je potvrden vo grafijskata struktura na glagolicata, to jest na staroto slovensko pismo od Kirilo-Metodijevsko poteklo. Taja predstavova sostojbata na sistemot na solunsko narečje od 9. vek. To je jedna golema pomož za istražuvanje tokmu na makedonskata fonologija. Me privlekува i sinhronata makedonska fonologija. To jest tematikata na glasovite vo živiot denešen makedonski jazyk i se razbira vo njegovite dijalekti. Osvem toa se obidov da gi utvrdam, da rečam taka, pravilata na isključocite vo makedonski zboroven akcent vo literaturni jazyk. I drugo, teško je da kažam so kakov uspeh rabotev vrs problemot na fiksiranje to na makedonski akcent, na tretji slog od krajot na zborot.
Тоа е едно извонредно, комплицирано, вечно прашање. Во областа на граматичката структура ме интересираше соодносот на членот, на родот и на бројот. Ме интересираше системот на глаголските облици во споредба со другите словенски јазици. Барав пред се што треба да се смета за македонски спецификум. Го споредив македонскиот систем на предлози со другите јужнословенски јазици и нешто слично обработив делумно и во областа на сврзниците. Подготовувам кратка македонска граматика за чеси. Македонските истражувања извонредно се корисни за еден лингвист. Во македонскиот јазик и во неговиот развиток се вкрстува неговата генетична припадност кон словенското јазично семејство и неговата типолошка припадност кон Балканскиот јазичен сојуз. Тоест, неговата многустрана и заемна интерференција со другите јазици на југоисточна Европа. За творечкиот опус на професор Мареш со посебен акцент за неговото проучување на македонскиот јазик ќе се искаже академик професор доктор Зузана Тополинска. Професорот Мареш е виден специјалист по старословенската култура, литература, јазик и повеќето негови работи се токму од ова подрачје. Тој е автор на над 300 научни трудови, меѓу кои многу книги. Долго време тој се занимаваше со македонската редакција на старословенскиот јазик, меѓутоа подоцна се појавија и многу ценети работи по современиот македонски јазик и неговата граматичка структура. Тоа што го гледаме и што го чуеме овде во Македонија е само мал исечок од научната дејност на професорот Мареш. Тој спаѓа меѓу денеска мошни ретки слависти кои се занимават пред се со генетската споредбена граматика на словенските јазици, со диахронијата, со развитокот на тие јазици и од тоа подрачје се повеќето негови трудови. Што се однесува до јазичните дисциплини, тоа е пред се фонологијата и флексија, деклинација и конјугација на словенските јазици. Покрај работите што го опфаќат целото словенско подрачје, тој се занимава пред се со западнословенските јазици, чешки, полшки, полски, лужички, а од други незападнословенски пред се со македонскиот јазик. Неговите работи се многу широко познати, читани. Тој е познат во целиот славистички свет и ценет во целиот тој свет не само како виден научник, ама и како вонредно добар, топол, срдечен човек. Во доменот на научните истражувања на академикот Мареш е и старословенската филологија. Тој има пронајдено и проучено неколку старословенски ракописи од македонско потекло. Што открил и до какви сознанија дошол,
автентично ќе посведочи самиот. Една сфера на славистиката која што секогаш привлекува моите интереси е старословенската филологија. Тоест, проучувањето на старословенските текстови не само од јазичен, но и од филолошко-литературен аспект. Преку 30 години имав прилика, имав чест да соработувам во изработката на големиот прашки речник на старословенски јазик. Предложив да се вклучат во изворите на ексцерпцијата неколку ракописи од македонско потекло. Охридски, Слепченски и Струмички апостол. Се разбира дека старите, канонски, класични текстови од Македонија автоматски влегоа во речникот. Во неколку студии ме интересираше проблематиката на стариот Охридски трактат, на Чрноризец Храбар описменех. Се обидов врз основа на тој споменик да го продлабочам нашето познавање на првобитното словенско писмо на глаголицата. Многу важен е канонски споменик македонското кирилско ливче. Одломка на трактатот за преведувачка уметност. Интересно ми беше да утврдам дека авторот на текстов бил Свети Методий и дека го напишал како поговор на словенскиот превод на Библијата. И колку почит почувствував кон неговата лична уметност, кога го пронајдов најпрвин во македонските ракописи, неговиот знаменит превод на класичен грчки хексаметар. Понатаму, професорот Алтбауер нашол во Синајскиот манастир Света Катерина едно ливче на евангелскиот палимпсест и любезно ми овозможи да го издадам со него во едно списание на Австријската академија на науките. И искрено ми беше задоволство да констатирам дека тоа е остаток на прастар канонски ракопис на 11 век од македонско потекло. Голема ми е чест и срдечна радост да можам да речам дека имав прилика да ги проучувам два прастара словенска надписа во црквата Свети Арангели во комплексот на манастирот Свети Наук. Може би
poteknúvat nadpisive vete od 10. vek. Eden od nich je napíšan so kirilica, vtoriot je mešan so glagolicata i so kirilicata. Odlomka na triot vo gradskiot archív na Ohrid je jeden srbsko-crkovno-slovenský spomenik. No, nekoji jazyčný charakteristiky pokažuvat, deka prepišovač beše Makedonec. So vienskite sorabotnici go podgotúvame izdanie to na Afonskiot kodex, kodex na apostolot, som mnogu vážny varianty, som mnogu vážny tekstoložky pojavy. Text, kodex, kojž to byl napíšan, kako se čítavo textot, vo grade Skopje, vo gradot Skopje, pod krajot na 13. vek. Vo ovaj kodex, naprimer, zborot Skit, se prevedúva Slovienin. To je zasega jedinstvena potvrda na srednovekovnatá identifikácia na skitite i slovenite vo slovenská sredina nádvor od Rusia. Koľku blagodarno iznenadúvanie, koľku nový i interesný poznávania se kryjat vo makedonskata staroslovenská kniževnosť. Vo krásnoto iská poceno nasledstvo na svätý Kliment i negovatá slávna Ohridská škola. Голем е придонесот на професорот Мареш во областа на науката за македонскиот јазик и старословенската писменост и литература. За важноста и значењето на тој придонес и во целина за ликот на професорот Мареш ќе се искажат академиците професорот Блаже Конески и професорот Божидар Видоевски. Profesorot Mareš, po moje mислење, спаѓа меѓу највидните представници на славистиката денеска во светот. Тој е човек што зачудува со својата ерудиција во повеќе области. А полиглот, полиграф, јас него го запознав во Прага во почетокот на 60-тите години, дури тој беше таму уште асистент. Како асистент тој веќе беше познато име широм во славистичката наука. Уште во самиот почеток тој направи една синтеза, нова, оригинална, во однос на фонолошкиот развиток на прасловенскиот јазик. Неговата студија беше непосредно по своето објавување во Чехословачка издадена и на англиски јазик. Мислам дека е за нас среќа што професорот Мареш
se zainteresira za makedonski jazik. Na naši jazik to mu ima posveteno poveće svoji trudovi. Освен тоа, тој е постојано присутен во нашата средина, учествува не само на научните дискусии во рамките на семинарот во Охрид, ами и на други наши научни собири. Придонесот на академикот Мареш за македонскиот јазик и за неговата афирмација во светската лингвистика е виден. Пред се, со признателност го истакнувам неговото ангажирање да се отвори македонски лекторат на Универзитетот во Виена. Во својство на председател на Меѓународната комисија за старословенски речници при Меѓународниот комитет на славистите, Маре со внимание ја следи и ја поддржува работата на македонскиот колектив врз речникот на старите текстови од македонска провиниенција. Посебно од нашата научна јавност забележени се неговите оригинални прилози и искажувања на собирите посветени на делото на Методи и на Климента. Му должиме посебна благодарност за неговите заложби, да најде видно место нашата култура во научната манифестација организирани од него во Рим по повод 1100 годишнината од смртта на Методи.